Доделени клучевите од типските куќи на 41 семејство од ризична категорија граѓани. Истите се сместуваат на локација кај Мирјанина црква во Штип, а претходните локации како старото нервно одделение и просторот во централното градско подрачје ќе бидат исчистени и соодветно уредени. Од денес започна доделувањето на истите овие типски објекти на семејствата кои беа времено сместени кај некогашното нервно одделение на трасата на булеварот Партизанска и на улица Стојан Рибата во централното градско подрачје помеѓу хотел Гарни и трговски центар. Овие три локации ќе бидат исчистени, имајќи во предвид дека времено сместените семејства ќе бидат практично вдомени во новите типски куќи и во име на тоа веќе се доделуваат клучевите и примопредавањето на објектите на типските куќи се врши. Очекувам до крајот на денот да се заврши овој процес и веќе во наредните денови да започне рушењето на некогашните објекти во кои што времено биле сместени. Во меѓувреме, во завршна фаза се и активностите на булеварот Партизанска, со што ќе се уреди овој дел од градот. Работи последната фаза на сообраќајно бележење, сигнализација и електрика фаза, односно поставување на канделабри, осветлување и со тоа ќе бидат завршени сите активности поврзани со самиот булевар. И верувам дека тој потек не само заради булеварот, туку и заради парцелите наоколу, ќе биде едно ново лице на нашиот град, вклучувајќи ја и локацијата на некогашното нервно, која ќе биде исчистена од руинираните објекти и сето она кое што моментално можеме да го затечеме таму. Проектот е финансиран од страна на Општина Штип и Европската Унија, со што се овозможува 41 семејство да добијат соодветен кров над глава, а дополнително да се уредат атрактивни места во градот со рушење на стари објекти.